Чувачи, да видим, что будет. Разное. Значит, бело отпадни. Другий у на ряд. Не бойте его, да вы испьешь дубче. Как и сего дома. Господь здравия. Торио. Дамья, поп Стефания. Бело. Бело и то. Бело и то. И то от Сирюля. Сви от Сирюля, как и райоте. Грозданский христиан. Бело. Сега да видиме Перо Рупе вчерашниот пакеш на Светиот Крст Црвено. Значи, црвено вино. Значи, Господ му даде среќа и за ова. А сега градоначалникот му доделува златник со лик на Свети Јован Крстител. Честито за тие, а сега го поканувам градоначалникот да кажи за овој настан. Добро, со овој настан ми прашуваме 40 дена од одбележувањето на Богородени Водици и денот на рибарите за ова година. Се надевам дека на сите вас граѓани Водици ми се допадна она што овие неколку дена успеавме да ви го доволиме прво на вас, а потоа и на гостите кои што присуваа во Охрид. И се надеваме дека од година во година овој празник ќе добива се поголема и поголема масовност и ќе премине во светска туристичка манифестација. Уште еднаш ја користам оваа прилика да се благодарам до Сдруженијето Богојавление, до Црвениот Крст на Охрид, до Капетанијата, до Нуркачкиот клуб Амфора, до јавните предпријатија, до секторот за внатрешни работи и до сите оние кои што активно се да учествува во организација на овогодинешната прослава на празникот Богојавление Водици. Уште еднаш на среќниот фаќаш на крстот и на најбрзиот пливач до бурето со црвено вино, му го честитам празникот, му посакувам многу здравје, многу среќа, веричет и многу безлични моменти во текот на оваа година и целиот негов живот. Да сме здрави и живи и Господ нека не чува. А сега, Рупе, ајде обрати се и ти како среќен добик. Крст, ево сега ми се посреќи да го фатам и бурето со црвено вино, која ми е, јас, ако памтите, и ланската година јас го фатив. И мислам дека оваа година ќе сум многу среќен. И дека ќе си најдам убар работа. И дека, ако дај Господ, да се жени и да ја здрави.